Во 1974 година, четворица македонски планинари за првпат ја поминаа делницата од врвот Љуботен на Шар планина до Маврово. Одејќи по планинските масиви на Шар планина и Бистра, не знаејќи што ги чека на овој пат, тие ја поставија основата за една од најубавите планинарски патеки на Балканот, но и во Европа. Во овој дел од светот ретко се наоѓа тура која на должина од 200 километри поминува низ толку живописен и разнолик терен на надморска висина над 2000 метри. Идејата за оваа тура потекнува од неколку македонски планинари кои во 70-тите години активно се дружат на македонските планини. Кога се формираа веќе факултетите, се формира и Планинарско друштво на Електромашински факултет, тоа беше под името Елема, да ги носи едните и другите ознаки. Во тој момент имаше многу млади луѓе, многу ентузијасти. Планинарското друштво Елема беше едно од најјаките, ако не и најјако планинарско друштво во Македонија. Во тие години, од формирањето на Елема, па негде до, можеби, и 80-те години, Елема беше меѓу најактивните друштва во Македонија и авангарда, јас би рекол, во тој период на постоење. Во тоа време во Југославија почна да се развива високогорско планинарење преку трансверзали. Гледајќи ги и другиве републики, поготово Хрвативе и Словенциве, стално кога ќе се сретнеме со нив, зборува де е таа трансверзала, де е таа трансверзала и така натака, така да, ајде да направиме и ние нешто. Јас добив допис од Универзитетското планинарско друштво на Загреб, во кое ме информираат дека поради тоа што Македонија нема планинарска трансверзала, тие се на идеја да направат трансверзала по Шар планина. Тоа мене и сите нас нормално не погоди. Сепак не беше логично некој друг во Македонија да ја направи првата планинарска трансверзала. Јас се зафатив во организација на првата македонска западна трансверзала со моите пријатели да ја направиме пред да дојдат воопшто Хрватите во Македонија. За таа цел ургентно почнавме да правиме физички припреми и да бараме спонзорства за средства. Собравме полека сили и горе-доле по нешто опрема и решевме да ја поминеме. Благодарение на нашата традиционална упорност, тоа го направивме и во 1974 година со автомобилот на еден наш другар отидовме до Вратница и четворица тргнавме да ја правиме првата македонска западна трансверзала. Во 2014 година, за првпат, по речиси 20-годишна пауза, Планинарското друштво Трансверзалец од Скопје ја организира оваа трансверзала. 16 планинари се собравме да ја поминеме оваа делница. Првата точка на турата е планинарскиот дом Љуботен. Знамиња без знамиња. Без знамиња, со знамиња. Екипата се запознава и се прават последните подготовки. Првата македонска трансверзала е авангарден потфат во планинарството во Македонија. Со оглед на должината, обемот и времето во кое е формирана. Затоа што во тоа време наводно се броја луѓе на прсти колку се качиле. Значи, неделно дали се качуваат 10 души наводно. Знаеш како викаат Бугарите тоа, мислам, планинари се тази хора што идат таму каде што нема што да прават. Има луѓе кои планинарството им е многу туѓо и па шо бараш, вика? Кој е тој кеф? Што ти е кефот? А веројатно адреналинот работи и цело време и чувствува задоволство некој. Молитва се змеја, по небо се веја. Румене, ја. Море тече право за Солуна града. По некоја случајност ја формиравме оваа првата група, првата четворка, да бидеме јас, нели, Климче, Митре и Тозо. Пепе и Митре беа као планинари, пешадинци што ги викавме ние, поискусни од нас во секој случај. Така да на некој начин и беа двајцата и као водачи на целата таа експедиција. Од оваа временска дистанца испадна дека ние бевме најхрабрите. Сепак четворица е премногу мала група за ваков потфат. Ние немавме никаква логистичка подкрепа. Да речеме, од некое село да ни се донесе храна, да ни се пружи адекватна помош, не дај Боже. За среќа, ние сите бевме добро припремени, носевме минимално количество храна, две шаторчиња и со таа, да не речам никаква опрема, во однос на денешнава, компарирам со денешнава, ние го изведовме тој потфат. Првата контролна точка е врвот Љуботен. Нарамени со тешки ранци минуваме под Козја стена на патот до седлото под врвот. Ранците се полни со храна. Еј, тоа е тоа. Првите пет дена од турата одиме по сртот на Шар планина, далеку од било какво населено место. Освен тоа, сите носиме целосна бивак опрема, шатори, изомати и вреќи за спиење. Просечна тежина е 25 килограми по ранец. На карта ја исцртавме колку што можевме да ја исцртаме према наше видување во однос на она што го имавме на располагање, значи, не во природни услови, него во соба, затворени и пишувајќи забелешки каде, што, како, која варијанта. Со дено и со ноќе таму отседувавме, гледавме да биде, значи, атрактивна, меѓутоа и да ги опфатиме сите можеби најинтересни места што е вредно да се видат во едно опкружување што ги дава тие планински услови, да речем природни услови. Е, сега целата таа трансверзала, пред тоа ја испланиравме на карта, ама едно на карта да ја, друго е веќе да се снаоѓаш на терен. Зацртавме да биде по сртовите на Шар планина, што е и смисолот на трансверзалите. Трансверзалата треба да опфати континуиран простор, планински простор. Тоа не е како искачување на еден планинарски врв, тргнувате сабајле, стигнувате таму, спиете, се враќате и готово. Ова трае 5, 6, 7, 10, 15 дена, каде што носите цело време опрема и храна. Мојот ранец тежеше 30 килограми, а беше предвиден за 10 килограми. Е, са 20 килограми во ранец од 10 килограми, немаше други. Тогаш имаше стаклени шишиња, ајварот и сите други работи ги носевме се во стакло. Љуботен е најисточната точка на Шарпланинскиот масив. Со своите 2499 метри јасно се издвојува од околината. Од врвот Љуботен продолжуваме покрај Ливадичкото езеро. Втората контролна точка е на врвот Пирибек. Во првите неколку минувања, во 70-тите години, се врши запознавање и испитување на теренот. Добар дел од местата по трансверзалата, дури и за тогашната армија, не биле познати и поминати. Од кога тргнавме, пробавме да не одиме и по класичниот пат. И имавме среќа да налетаме, јас ви кажав, во папрат на мечка, која што тогаш, дали она се узбурка од нас или ние од неа. Меѓутоа, тоа го поминавме и сакам да ви кажам, не, ентузијасти, не осетивме некој страв, него рековме, ова ќе ни се дешава и треба да бидеме спремни на тоа. Додека се минува Шарпланинскиот масив, трансверзалата минува на самата граница со Косово. Пријатно време не следи попат. Цветните ливади додаваат боја на целото искуство. Напорот и уживањето полека се мешаат. Стигнуваме до Езерски врв, под чија сенка го поставуваме првиот камп за ноќевање. Отприлика знаеме колкава тура секој ден треба да поминеме, а потоа, зависно од конфигурацијата на теренот, биравме место за бивакување. Еј, овако ќе се оптегне, чут. У пољак. Поставувањето камп на планина секогаш е предмет на посебна логистика. На Шар планина нема многу места на кои може да се задоволат потребите на поголема група планинари за ноќевање. Морам да речам, бевме доста темелни. Мораше да се обрне внимание хигиенските услови да ги запазиме и вода, за да може таму кај што ќе спиеме и да пиеме вода и да си измиеме нозе, нели? Бидејќи не ни беше зацртан патот и времето, станувавме уште во 5 сат, се припремавме и одевме. Вториот ден има подолга делница. 30 километри пред нас со нови две контролни точки. Рано наутро се подготвуваме и поаѓаме. Една од најважните работи на трансверзалата е доброто познавање на теренот, особено местата каде што има вода. Зацртавме дека ќе одиме така, се додека не не стемни, и да ги бележиме сите можни начини кај што има вода, места кај што има вода. Добро, Шар планина карактеристика тоа што има вода, што е малку невообичаено на другите планини, има вода и над 2000 метра. Носевме боја со нас, четки и ред работи, но оној знак трансверзалец, уште на времето трансверзалата што беше си остана, истиот тој знак со кругот со елема. Делот на трансверзалата од Езерски врв до Бистрица оди по самиот срт. Каменитиот гребен е на висина од околу 2500 метри. Погледот оди до недоглед и од косовска и од македонска страна. И тоа трае. Планинскиот дел е долг околу 220 километри. Ние на GPS-от оваа година меревме дека е 220 километри треба да се испешчат до симињањето пред Црвена вода. Ниедна планина нема толкав долг срт на Балканот над 2000 метри. Првите четири-пет дена нема под 2000 метри. Ако ја рачунате од Вратница и симињањето доле, имате разлика на качување од 6000 метра горе-доле. Да спиеш над 2000 метра четири-пет дена, треба да бидеш психички припремен. Тоа е најкарактеристичното, мислам, и тоа е што ја вбројува во Европа како посебна трансверзала. Ајде. Трета контролна точка е врвот Елема или Бистрица. Со своите 2651 метар е највисока точка на овој дел од Шар планина. Еве го, Мјалчо сече кромит. Бидејќи тој врв и претходната генерација викаше дека обавезно се застане на тој врв, бидејќи од тој врв се гледа целата траса. Тој е врв кој, мислам, практично ја дефинира цела траса на трансверзалата и затоа ние вака може да символички го нарековме Елема. Потоа, под самиот срт, продолжуваме кон Кобилица. Од таму, по изохипса се продолжува кон Караниколичките езера, каде што го правиме второто ноќевање. Јасно е дека се работи за една маршрута која е релативно тешка, мислам. Не е претешка ако човек ја добро испланира, мислам, се издржува. Психички мораш да бидеш стабилен затоа што тој напор, затоа што стварно е напорно. Луѓе полабилно психички ќе се откаже. А ти си задал некоја цел пред себе и веќе ако си психички стабилен, целта има да си ја истераш до крај. А ако не, никогаш нема да ја постигнеш. Друштво, сега се наоѓаме на, знаете каде, на камп. Ај, покажи ни само каде, чисто да знаеме што не очекува. Е, право, она ја гледаш тучкана. Оние карпети ги гледаш во облаци? Е, па позади нив. Е, позади тука да ги спие. На оваа висина се чувствува оддалеченоста од урбаната средина. Осем неколку овчари, никого друг не сретнавме. Најблиските села се оддалечени на повеќе часовно пешачење. Треба да се води рачун од која точка и каде може луѓе, ако се повредат, да ги донесеш. Не е тоа 5 минути да го донесеш до пат. Треба цел ден да оди да го донесеш до пат. Поминала жена со еден бубрег, ја помина трансверзалата еден босанец на штаки. Само со една нога ја помина. Така да тоа искуство ни кажува дека трансверзалата може да се помине. Тие што ја водат треба да знаат како луѓето да ги водат и да им објаснат пред да тргнат кои се нејзините особености, кои се нејзините проблеми, за да тоа се припреми. Носевме шатор за тројца, а бевме опремени со вреќи, храна и ред други работи, лежалки за четворица. Се сеќавам една ноќ, некаде под Кобилица ли беше, или под Црни врв ли беше, некаде таму. Многу ладна ноќ беше. И останавме јас, Климе и Митре во шаторот, Пепи, као храбар, ќе изиграва, ќе спие надвор. И јас имав среќа да спијам надвор во таа вечер. И до 3 сат отспав, мислам, не отспав, седев пред шаторот и кога дојде 3 сат, ја реков: „Не можам да мрзнам веќе.“ Доволно беше, Митре излезе како другар од шаторот, се сменивме, ја влегов малце се. Па со шаторот се тесеше човекот. Толку смрзна. Не можеше да се смири, едва го топлиме некако. Затоа што Шар планина е висока и преку ден можеш по кратки ракави да шеташ, али ноќе паѓа температурата на и до минус паѓа. Околу температурните разлики, летно време, ако е таму негде околу 0 степени, во Скопје е 40 до 43 степени. Тргнуваш по кратки ракави, по куси панталони и успат вејавица те начека. Знаете, тоа е релативно високо. Сртот е над 2100 метра, нигде не се имиња испод 2100 метра. И ако таму ве фати град и дожд, вие, бога ми, немате многу решенија да го решите проблемот со градот и дождот. Три-четири пати сме се вратиле преку Три води, да речеме, доле во Лешок и од Лешок сме продолжиле после на Лешница. Третиот ден продолжуваме кон Скакаличкото езеро. Посебност на Шар планина се и повеќето езера кои се на висина над 2000 метри. Одлична можност за попатно освежување и одмор. Од другата страна на планината се гледа Лешница. Понатаму патот не води кон изворите на Пена, каде што го поставуваме кампот за овој ден. Како опција може да се појде до Титов врв, до кој има 2 часа пешачење. Но ние одлучивме да останеме во кампот и убаво да се одмориме. 2000 и колку? 2200. 2200 бридж, уживанци. Ова огледалото од војска ми. После првите два напорни дена, ова е првото место каде што можеме убаво да се опуштиме и да се дружиме. Многу често луѓето кои доаѓаат на трансверзала не се познаваат меѓу себе, повеќе од нив, знаете. Мора со тие луѓе да комуницираш, да бидеш искрен и да бидеш близок и комуникацијата е на малтене како да се знаете 100 години. Делите и добро и лошо, делиш и храна, делиш и искуство, делиш и, мислам, се делиш. Може некому да му се случи некоја незгода, тогаш, мислам, знаете, еден со друг треба да се пратат луѓето и треба да научат дека патека ги зближува луѓето. Четвртиот ден продолжуваме кон Шутман и Луково поле. Поминуваме под Трапезница. Лево од нас се гледа Белото езеро. Пред нас се отвара хоризонтот на Шутман, а далеку во позадина се гледа масивот на Кораб. Лево од нас го оставаме врвот Рудока, а потоа и Голема и Мала Враца. Веќе сме на попитом терен. Високите врвови полека ги оставаме зад нас и одиме кон врвот Лера, последен врв на Шарпланинскиот масив. Постојано не прати убаво време. Освен плускавците и модриците на рамињата, што се сосем очекувани и навреме третирани, сите сме расположени и во одлична форма. Било каде на планина кога се оди, кога човек е на карпа, на стена, во река, во било кои природни услови, основно е да човек има чувство дека може некој да се потпре на рамето, да има, како да викат, раме за плачење. Ако го осетам тоа чувство дека јас имам на кој да се потпрам, мислам дека еланот, желбата, можностите се зголемуваат и растеретен одам во било кој правец без да водам многу рачун. Со тоа што мораме да бидеме свесни дека она што го бараме од другите луѓе, треба и ние да го пружиме. Колку што сме понесебични, толку е поубаво за сите. Три, четири. 100 километри! Дојдовме до крајот на Шарпланинскиот масив. Потешкиот дел од турата е зад нас. На петтиот ден веќе имаме изминато 100 километри. Слегуваме од Шара кон Маврово. Нашата следна одредница е Галичник. Значи, храната на оваа експедиција се базира воглавно на тоа што ќе го најдеме во природата. А ова е една од најубавите работи. Ају, бајни море! Првичната идеја, мојата идеја беше првата македонска западна трансверзала да се простира само по Шарпланина до Маврово. Може би уште трагавме по некои нови варијанти и ред работи, меѓутоа 75-та година и тоа го постигнавме, што го сакавме и понатаму да го стигнеме до Охрид. Иначе трансверзалата основно би била од најсеверниот дел до најјужниот дел на Западна Македонија. После неколкуте првични минувања на западната македонска трансверзала, нејзиното официјално отварање е во 1985 година. Бројни планинари од тогашната Југославија и Балканот се приклучуваат на ова пътешествие. Бидејќи ние водевме, мислам, бар јас водев многу групи и обично се групите хетерогени. И човек кога води група, посебно се воделе групи по 40 души, има многу различни членови. Пред се во однос на возраста, од млади луѓе, да речем, од 15 на години до 77 години имаат поминато трансверзалата, што е, мислам, кажува дека е тоа тешка патека, али не е невозможно за поминување. Шестиот ден продолжуваме кон Лазарополе. Голите планински врвови и брда сега се сменети со шумски предели. Питомоста на пределот овозможува вистинско уживање. Посебност на овој дел се убавите стари македонски села со специфична архитектура и долга културно-историска традиција. Посебен предизвик е минувањето на трансверзалата во зимски услови. Суровоста на Шарпланина е привилегирано искуство само за неколкумина. Како ние во зимски услови ќе може да го поминеме и тоа нешто, да ги прошириме нашите фактички видици. Вистинска експедиција. Ова летното може би да речеме дека е предигра за зимското. Во зимското нема. Во зимското некогаш се случува да не можеш и да излезеш од шатор. Значи, наидовме на голем снег, променливи услови, тешко движење, многу тешко одење, пушка носевме, пиштол носевме. Во спомените на планинарите сѐ уште се свежи сеќавањето од првото минување во зима. Првиот пат, се сеќавам, заради тежината на ранците, успеавме да дојдеме да спиеме тачно на Козја стена. И тогаш што се деси? Почна да дува јужен ветер. И рековме дека ова не чини, ќе имаме проблеми. Меѓутоа не застануваме. Продолживме понатаму, го поминавме Пирибег со тешкотии и дојдовме до Езерски. Тука не фати големо невреме. Не фати страшна магла. А во планина, поготово таква планина као што е Шар планина, кај што е све голо, нема ни шума, ни марки, не знаеш дали одиш нагоре или надоле, поготово ради снегот, пошто тежината и надоле кога одиш е тешко, и нагоре кога одиш е тешко, веќе губиш чувство дали одиш горе или одиш доле. Стоевме ден-два таму на место, не можевме да мрднеме. Заради невреме не се излегуваше од шаторот. Двајца останаа во шаторот, јас и Јован Поповски излеговме, пробавме да стигнеме до врвот горе, до Езерска. Успеавме некако да се јавиме до базната станица овде, да ги нормализираме работите, бидејќи веќе после два дена се расчу дека ние сме погинати и дека нема трага од нас. Дојдоа екипа со џипови, не прифатија, ни дадоа да јадеме, ни ред работи, вода да се напиеме и не однесоа. Меѓутоа, можам да кажам само едно. Бевме упорни и рековме ќе ја поминеме, што сака нека биде. И после месец дена екипата ја сменивме малку, тога се приклучи повторно Тозија. Е, тука веќе доаѓа до и психичкиот момент и физичкиот момент доаѓа страшно до израз. Затоа што во одредени моменти условите на Шара се граничат со хималајски екстремни услови. Знае да дувне ветер по 30-40 километри на сат, страшно знае да падне температура ноќе на минус 20, ладно и напорно. Плюс тоа треба сепак искуство големо да имаш, да избегаваш премини некои, мораш цело време по срт да одиш, иначе отиде, потона во снег. Меѓу членовите на тогашната тура особено се памети една ноќ под Кобилица. Застанавме под една карпа вечерта во маглата, ајде да не се изгубиме, затоа што веќе ориентација комплетно губиш, кај си. Направивме бедеми од снег, затоа што веќе волци од сите страни почнаа да доаѓаат. Се спремивме со плински боци и цепини и цела ноќ не спиевме, бидејќи волците беа над нас и под нас. Кога се раздени во маглата, маца се дигна маглата, ги видовме волците. Волци кои што, да ви кажам, беа поголеми од магариња. А целата вака оружје што ги имавме, едно мало пиштолче имавме со нас. И само застанавме и тие избегаа, ние избегавме. Не дај Боже да не нападне. Меѓутоа, цела ноќ ни виеа и таа ја нарековме Волчја ноќ. Од Лазарополе тргнуваме кон Гари. Полека се префрлуваме од Бистра кон Стогово. Најголем дел од планинските патеки кои овде постоеле сега се изгубени и обраснати. Пробивањето по нив е посебно доживување. Михајло, каде е таму горе, бе? Каде има пат? Широк? Да, десно треба да одиме, да. Колку имаме до Гари? 15 минути. Чиме, бе! Бегма! Ќе ни изедат кучињата горе. Од Гари нагоре, патот не води по текот на Гарска река. Okay, now, don't worry, some delay. Терај, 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 побрзо. Горе над Бачилото го поставуваме последниот камп. Во прв момент кога ја трасиравме, беше еден изазов, нели? И сакавме да постигнеме нешто големо, мислевме Бог знае што ќе биде. Тоа нешто од кога го постигнавме, од кога го поминавме сето тоа, свативме дека нешто може да се направи нешто повеќе, да биде достапна за повеќе луѓе. Значи, не, да не е она, јас уживав во сето тоа и викам, ајде сега да пробаме да им го пружиме сето тоа наше задоволство што ние го осетивме како такво, да го пружиме на другите. На Стогово ги искачуваме Голема и Мала Мегданица, последните контролни точки на оваа тура. Следна точка е првиот поглед кон Охридското езеро. Се назира крајот на патот. Минувањето преку Караорман е во опуштена и релаксирана атмосфера. Крајот на одењето е во селото Црвена Вода. После изминати околу 200 километри, дојдовме до крајната одредница. Ајде. Сликај, мајсторе. Ајде. 212,5. Кажите му на Неџато, извидничкиот треба да не возиш. Човек, кога ќе се вратев од трансверзалата, после Охрид бањат, нели, неќе извањат, се осеќав така пријатно. Доволно е и водно да се трчи, а не па да се оди 10 дена шапка, па да се осети човек итекако снажен, бидејќи во тие 10 дена сигурно ќе налетете на низа препреки кои што ќе мора да ги разрешите на било кој начин. Ако сакаш негде да стигнеш, помини ја Шар планина и нема да имаш проблеми никакви. Во било кои услови. Никогаш не е едноставно, никогаш не е лесно, има и убавина да видиш, меѓутоа ќе ги осетиш сите потребни работи што ќе ти се десат на било која планина што ќе отидеш и ќе може искуствено да реагираш во било кој момент како да се снајдеш во било која ситуација. Здравје. Се множат километри.